Денеска во општина Зрновци се одржа манифестацијата Јуфкијада 2023, која ја организира Националната федерација на фармери во соработка со Локалното здружение за рурален развој Јавор. Главна цел на настанот е промоција на богатото кулинарско наследство на македонските рурални области, како и платформата за застапување за правата на жените во земјоделството. Овој настан се одржува десети пат, а годинава учествуваа стотина жени од руралните средини. Пред почетокот на настанот се обрати градоначалникот на општина Зрновци, Борчо Коцев, кој истакна дека општината одсекогаш поддржувала и ќе поддржува настани кои што ги промовираат старите традиционални вредности, како и улогата на руралната жена во севкупниот рурален развој. Преку овие традиции се проследуваат вредностите и идентитетот на една жена која што чини богато и разнообразно културно наследство. На овогодишната Јуфкијада беше подготвена вкусна домашна храна, а имаше и меѓусебно дружење и славење на македонското кулинарско наследство. Настанот се организира во рамки на проектот Организациски развој на Националната федерација на фармери и подобрени пазарни врски за малите земјоделци и производители од руралните области со цел зголемување на нивните приходи.